За време на првиот круг претседателски избори кои се одржаа на 13 април 2014, челниците на УБК јаделе и пиеле со 50.000 денари народни пари. Директорите и началниците вечерале во Микеи Хантинг клуб, нарачувале мастика, ракија и вина Камник. За она што го испиле на денот на изборите, УБК ги задолжила граѓаните со 25.160 денари, додека за вечерата, која била специјална нарачка од кујната, се потрошиле 25.250 денари граѓански пари. До вторник ќе бидат назначени нови управни одбори, така ќе биде и во Фондот за здравство. Нека не драматизираат, ова е нормална процедура, така што за неколку дена нема да се смени ништо, изјави генералниот секретар на владата Рашковски за Нова, како одговор на писмото на директорот на Фондот Стефановски, инаку од ВМРО-ДПМНЕ, до министерот Таравари, дека на ваков начин се загрозува здравјето на граѓаните. Српскиот претседател Александар Вучиќ, одговарајќи на новинарско прашање дали се согласува со изјавата на министерот за надворешни работи Ивица Дачиќ дека признавањето на Македонија под ова име било грешка, изјави дека Србија во иднина ќе се раководи од своите интереси и пријателски ќе им помага на сите кои застанале на нејзина страна. Да сакав да го критикувам или демантирам Дачиќ, тоа сега би го направил, но тоа не го сторив, додаде тој.